На повеќе локации во Штип се поставени хуманитарни кутии за донација на штипјанката Назифе Османова, која што боледува од рак на црниот дроб. Група на хумани граѓани од Штип од изутрина ги поставија кутиите со цел да помогнат на својата сограѓанка. Пред камерите на медиумите ги повикаа сите кои што можат да помогнат да донираат за да го спасат животот на Назифе, која што има само 47 години. Се работи за Назифа Османова, моментално е во Турција. Извршена е една операција, сега треба да се изврши и втора операција која кошта над 20.000 евра. Таа боледува од рак на црниот дроб и ние се собравме граѓани од општина Штип за да помогнеме колку можеме. Моментално се поставени кутии за донации низ целиот град, во продавници, во маркети, во кафичи и се надевам дека ќе бидат собрани. Секое малку за нејзе ќе означува многу, велат организаторите на ваквата акција, па затоа ги замолија сите да придонесат онолку колку што можат. Секое ваше малку за неа е многу и за нејзината фамилија. Се надевам дека ќе се соберат финансиските средства. Исто така има и жиро сметка која е објавена на сите портали и се надевам дека ќе бидат собрани и повторно ќе биде со нас и ќе биде среќна и здрава и жива. Финансиите треба да бидат собрани до вторник. Најбрзо што може, да. Инаку Назифе во моментот се наоѓа во болница во Република Турција, со што веќе е извршена само една операција. За жал, во моментот недостасуваат средства за да таа се дополнително оперира. Потребни се уште 20.000 евра, истите треба да бидат собрани најдоцна до вторник.